Денес, како пратеник во Собранието и како член на Комисијата за образование, наука и спорт во Собранието, чувствувам обврска и одговорност да излезам пред медиумите, бидејќи постојано сум во контакти со граѓаните, кои како родители или наставници засегнати со се ово што се случува со образовниот процес, ме контактираат секојдневно, но сепак и медиумски на овој начин да објаснам подобро, значи, за се она што е нова реформа во образованието, што се воведува, и за концептот на дигитални учебници кој што се планира да се спроведува и кој што е предлог закон кој што е моментално стигнат во Собранието. Најнапред, ако се навратиме наназад со години, родителите сами реагираа за содржините кои што ги има во учебниците, значи, и тоа не се одветни за возраста на нивните деца. Значи, тоа веќе е забележано од страна на родителите, но и самите наставници реагираа секој по својот предмет заради содржините кои што може би беа со спирална настава воведени во текот на воведувањето на Кембридж, и сами увидуа дека таа настава не дава резултати како што беше предвидена. Со оглед на тоа, во октомври 2020 година имаше спроведена анкета меѓу наставниците, и на таа анкета 80% од наставниците се изјаснија дека реформи се необходни и итни. После таа анкета, веднаш е започнато со формирање на еден нов модел на реформи, при кој што се направени анализи и разгледувани се модели на образовни реформи кои што се воведувани во земји кои што имаат најдобри резултати на учениците на ПИСА тестовите кои што секоја година се одржуваат во Европа и во светот. Од тие резултати е увидено дека неколку земји низ Европа имаат одлични резултати, и од комбинација од нивните модели е направен нов македонски модел кој што е прилагоден, нели, на нашата држава и на нашата состојба моментално со образованието. Од тогаш па наваму, значи, има отворена страна на страната на министерството, на која што наставниците можеа да сугерираат, да даваат свои предлози. Таа страна беше отворена до 20 февруари и можеше да учествуваат, значи, со измени во делот на реформите. Тие неколку модификации претрпеа до сега. На 5 февруари беше одржана за прв пат во нашата држава во Собранието јавна расправа, на која што учествува голем број академици, видни професори на факултети, кои што го изнесува своето мислење и кажа своји сугестии. Морам да кажам дека нивните сугестии беа доста исцрпни, сите беа едногласни во тоа дека реформи се необходни, и тоа не е денес, не е утре, туку уште вчера требало да започнат. Меѓутоа има, нормално, нели, своји конструктивни критики и приметби кои што беа земени во обзир, и заради тоа тој првичниот модел на реформа беше и делумно изменет. Голем дел од работите се насочија кон комбинација, нели, или интеграција на неколку предмети во еден, но мислам дека со текот на време се разјаснија сите работи. Всушност тоа е многу слично на моделот од прво до пето одделение, каде што учениците делот од природните науки ги учат во предметот природа, а обштествените науки ги учат во делот на општество. Според мене би требало повеќе да се насочиме кон квалитетот на содржината на учебниците, затоа што првенствено оваа реформа предвидува сосем нови содржини на учебниците, со кои што ќе бидат исфрлени, односно редуцирани сите оние непотребни содржини кои што се учеле до сега, а ќе бидат ставени баш она што е потребно во содржините да се учи, што ќе им даде примена понатаму за во средно образование, за во високо образование и, нели, во животот што ќе им користи. Мислам дека на социјалните мрежи се појавија, нели, некои недоумици, и заради тоа јас како пратеник сакам да појаснам некои работи. Јас сум секако дел од Комисијата за образование, наука и спорт. Законот е пристигнат во Собранието, и законот за учебници, и можам да делувам и со амандмани, може и да го измениме тој закон.
понатаму, значи не е дефинитивна работата, не е крај, значи сега може да делуваме. Јас сум избрана од народот и секогаш ќе бидам на страна на народот, нормално морам да ги слушнам и сите, и родителите, и наставниците. Веќе тоа го правам одреден период, денес имав и отворен ден, каде што може родители и наставници да дојдат, доаѓаат со своји сугестии и со своји забелешки. Сакам да се направи една дистинкција помеѓу дигитален учебник и онлайн настава. Да разграничиме, онлайн наставата е започната од минатата година, откако вирусот COVID-19 нели, се расшири во нашата држава и тоа беше насекаде во светот, не само овде. Онлайн наставата беше многу тешко се изведуваше на почетокот. Меѓутоа, наставниците изнајдоа сили и начини и можности и еве, речи си, цела година ја изведуваат и даваат максимум од тоа што можат. Меѓутоа, таа настава во никој случај не може да се спореди со наставата со физичко присуство. Социализацијата ја нема, учениците се цел ден пред екраните, цел ден се дома, најголемиот товар паѓа на родителите. И искрено се надевам, а и сум сигурна, дека со етапното вакцинирање, дел од наставниците веќе се започнати од основно образование, една третина се вакцинирани. Од 4 мај се планира вакцинација на другиот дел од наставниците, со етапно вакцинирање преку летото веќе ќе бидат сите наставници вакцинирани и од 1 септември, доколку ситуацијата е под контрола нели, со вирусот, секако дека ќе започнат со физичко присуство и таа онлайн настава ќе прекине. Но сосем нешто друго е дигитален учебник кој што сега за прв пат нели се спомнува, иако можеби некои наставници и претходно користеле. Дигиталниот учебник представува нова алатка која што ќе има своја дигитална верзија и аудио верзија. Во новиот предлог закон кој што сега е во собраниска процедура, се планира да се воведе сега во, само во четврто одделение од септември. Значи, од прво, второ и трето ќе се учат од учебници печатени, пето, шесто, седмо, осмо и девето ќе се учат пак од печатени, само во четврто одделение да се воведе дигитален учебник кој што ќе има и своја аудио верзија, а исто така може да има и печатена верзија. Значи, пак уште еднаш ќе кажам дека само во четврто одделение се воведува од септември. Законот уште не е поминат и се уште не е донесен. Можно е да има и избори, печатена верзија и дигитална верзија. Затоа не е потребно значи да се ствара паника или пак родителите да се плашат или наставниците. Треба малку нашиот пристап да биде сестран, да размислиме што е предноста, што е недостаток, да седниме, аргументите да ги извадиме, да се договориме, нормално, да најдеме што е најдобро за нашите деца и за нашите ученици. Сите сакаме квалитетно образование, сите сакаме образование на највисоко можно ниво, но сакале или не, технологијата се побрзо се развива, зема голем замав и ние мора да гледаме што е ново на пазарот на трудот, да одговориме со соодветно образование. Заради тоа, колку и да не сакаме ние, нормално, ние сме имале некој друг тип на образование, но тогаш многу работи немало што ги има сега, ваква развиена технологија. И сега, ако размислиме, нашето било најубаво за тоа време. Меѓутоа, овие деца ги гледате колку и брзо памтат, и се многу поразлични, нивното детство е многу поразлично од нашето, така да мора да се прилагодуваме на нивните потреби и нормално на потребите на пазарот на трудот и потребите што се случуваат во државата, во Европа и во светот. Мислам дека заеднички ќе може да ги решиме сите работи во однос на предлог законот и во однос на реформите. Јас како пратеник стојам на располагање. Сметам дека, уште еднаш ќе повторам, треба да се концентрираме и да се фокусираме на квалитетот, на содржините на учебниците. Пред се, тоа е тоа што го учат учениците, што го паметат. Ние треба да ги научиме да учат, да истражуваат, да добиваат трајни знања, а не само да репродуцираат и да повторуваат напамет научени факти, кои што понатаму, сакале или не, тие ги забораваат. И нема да стигнат до највисокото ниво на знање, а тоа е нивната примена. Така да нема потреба
од понатамошна паника или плашење на родителите и наставниците, во секое време може да ми се обратат. Јас ќе излезам, значи, со нивните предлози и сугестии понатамо и ќе го најдеме најдоброто решение.